господинот на 71 година, што е претепан во Охрид од страна на концесионерот и сопственик на агенција за обезбедување? Зашто сте го тепале? Мое езерото, му викале. Мое езерото, што ти со кајче. Гледај го човеков, брат, го скинале од чотек, брат. Братот на напаѓачот началник у крим полиција. И му се јавувале на докторот, е, слушај, му вршеле притисок да не пишува тешки телесни повреди. Вика, дали е нормално, вчера беше истепан татко ми, 70-годишен стар човек, во Андон Дуков, крвнички од страна на концесионерот на Охридско езеро, Целе Цолески Питон, банда криминал што го штити наркодилерот за дрога со видеонадзори во Андон Дуков и вработен кај него Игор Гавриловски, издрогиран со боксови по глава, со весла го мавале заради што се движел со кајче на езеро. Братот на полицијата го тепал. Ова дали е нормално ова? И сега што, па што, па ние што сме криви? Околу настанот во Охрид, да ви додам уште нешто плюс. Лицето концесионерот тој, во работењето со концесијата е ортак со лице осуден на 12 години затвор за трговија со наркотици, кој треба да издржува казна затвор, но благодарение на баграта на Мицко денес е на слобода во работно време, бидејќи лови риба, а ноќе вози глисер за Албанија, бидејќи таква му е работата. Вчера на татко ми, што е рибар 50 години, што лови за да опстане во оваа мизерна држава, да носи едно парче леб дома, излезол со кајче на езерото. Ти во езерото, езерото е мое, ти реков дека ќе те искршам, закана имавме од ко зеде езерово под концесија и почнале да го мавет со боксови по глава и со весла, дури и пентана од кајчево му го имаа фрлено по гради. Ета.